ВМРО-ДПМНЕ денеска до Собранието поднесе информација за состојбата со пожарите во Македонија. Пратеникот Илија Димовски побара од претседателот на Собранието да закаже итна седница за оваа актуелна тема, која според него би требало да се одржи во следните три дена. Димовски ја обвини владата за неодговорност, слаба реакција и неспособно однесување и потенцираше дека и покрај пожарите на терен нема присуство и нема чувство за потребите на граѓаните. Од владата ќе бараат и информации од институциите за тоа како си ја вршеле работата на терен. Очигледно е дека нема никаква активност, дека има целосна незаинтересираност, пасивност и слаба реакција од страна на државните органи, посебно од владата. Има неодговорно и неспособно однесување. Имаат донесено некои заклучоци, но немаат никаква реализација на заклучоците и нема присуство на терен. Нема чувство спрема потребите на граѓаните и барањето на граѓаните. Посебен и исклучително значаен како пример е пожарот околу село Требовле во Поречието, во кој што според наши информации две недели од кога се појавил пожарот немало никаква, апсолутно никаква реакција од страна на државата. Пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ посочи и дека денеска во државата има повеќе пожари и дека од оној кај Студеничани чадот се чувствува и во делови од Скопје. Дали ќе биде утре, дали ќе биде задутре или понеделник, сега треба Собранието да дискутира и преку својата дискусија прво да го зголеми нивото на запознавање на јавноста со овој проблем, второ да изврши класичен политички притисок врз владините институции да си ја вршат својата работа, да излезат на терен, а не од кабинети да даваат заклучоци и насоки како треба да се постапува. Еден човек од владата не е излезен на терен. Затоа бараме оваа седница да се одржи во еден од следните три дена. Секое дополнително одложување ќе е смешно, но и ќе е трагично. Опозицијата смета дека владата и институциите доцнат со своите реакции не само за пожарите, туку и во случаите со запалените депонии, поплавите од поројните дождови, како и земјотресите.